И тука со една мама, Марија. Слушај. Слушај, каква идеја имам, да знаеш. Кажи бе, каква идеја имаш ти, а? Пак ќе се кандидирам наредни избори и сигурно ќе добијам, сигурно. Кажи бе, како, кажи. Сигурно добивам, бе, ќе видиш. И даде. Дали сте одавде заедно? Не, не, сабајле ја собрав, батка, сега главам. Ти не плачи, мајко, што сум далеку и сам. Сега кога ќе ја светнам. Тошо, пази! Запалена е! Питај го за нас дали има нешто. За, а? Е, има, има, има. 500 кец оригинал, αυτό είναι за тебе. И за тебе има, има уште роба, у конзулатот после ќе ми е све. Абе, Југославија, капитализам, бе, све се, да. Ние сме истиот народ. Јас би го сменил и каде мене директорот на телевизиската екипа, само детето е бистро интелигентно. Вози, мајсторе! А ја, батка, против сам коњ играм у свако доба и никад не може да ми даде мат. Оние од Грците рекоја: „Не може, треба да се клај друго.“ Е, ова не можело повеќе, не било. Трчај, бе! Му дадов бишката, он ми даде две кокошки од по 500 марки, книговодствено се затвориме и готово. Верујте ми, сега се прави партија. Ко се раскурцани, ме разбираш. А не као Перо, ко се заеба. Ама сети се на онаа наша прва вечер, кога ни се сретнаа погледите на шанк. Objection! Objection sustained. Браво, шиткачи! Пиши што! Немојте да се расправате. Море, ти знаеш ли мене, море ми е прв братучед, бе! Од две сестри деца сме! Срамота, вторник! Без заебанција. Целта шо ни е? Целта ни е полека да навлечеме странски капитал, да почнат за почеток ум пропорции, да се судат ум предепци, а после лек полека ни се преселиме на меѓународна судска сцена. Бурек! Сега да ти кажам, батка, го везам коњи на појло. Ох, ох, џабе везеш. Оригинал е. Јас шест месеци го везев тајна вечера и вамо ева него бенди, сете го подрум, сега гние. Маче стигна. Глос ми купила, бе. Маче, ела да те бацам еднаш. Што ќе ме бациш, кујна на лонтија? О, о, на тебе! Еве ти абразив, види, за стакло, за волна, штирак, се ми земала, цела колекција ми ја купила. Супер. И сите се еколошки. Ба, се си ти, бре. Е, пише. Слушај, него сега ја морам шпоретот да идам да го зачистам малце. Почекајте ме вие овде. Абе, че те почека, бе, Боже, не се разбира, жена ти вака ти растура, меѓутим, знае поклон да ти избере. Глос за сите мажи е спас, Глос ми е садови, емајл, мебел, штоф, таписони, стакло, тоалети, станот ќе ви свети со Глос, а рацата нежни сапак. Еколошка козметика за домаќинството. Алкалоид Скопје. One, two, three, four. Можеби никој не верува, ама вистина е жива. На едно место ќе најдете од игла до локомотива. За секој џеб, за секој вкус, нема ништо да ви фали. Кај Макис има и супер штима, се за големи и мали. Макис! Стоковна куќа Илинден. Мирис за жена. Нирвана. Ама се добри овие. Шо добри, бе, батка? 3:0 губат. Стварно се супер, како може вакви да ги направат? Ептен се добри овие. Лешнициве се супер, дај кикириките да ги пробам. Па то се фастаци, то треба да се излушти. Ти мене ќе ми кажеш, батка. Трета кеса ми од сабајле. My name is Dominic. I have a very Ки цветна. Every day in tin and water, shake it in close water. Every day in tin and... Ало! Цвете, јас сум. Слушај, ало! Ало! Shake it in cold water. Every day, ten and quarter. Ало, Цвете, јас сум, сега ќе си ја... Ало! Шо е? Every day, ten and quarter, shake it in cold water. Ало! Цвете, јас сум. Ама не може да те добијам, трети пат ќе ѕвонам више. Слушај, бе, кај беше ти синоќа, бе? Ами те чекаме сите. Гори, гори оганце, да се правам жар, се мрзов. О, Копук. О, добар ден, мајсторе. Нема парзан, бе. Избише, ево, се топлиме во оганот. Ја парзан, индијанско ватрица? Индијанско ватрица, што добро. А, будар, будар, овај, Џафер Токмак, о социјално работник, о ендемит, о македонска демократија. Нема парзан, бе, не ги дерсан работа. Одлично али не одлично? Никако, мајсторе, никако. О, никако, ништо, ич. Хранарина? Хранарина, јоктур. Јоктур. К15, ништо, за патниве трошоци, ништо, ништо, мајсторе, ништо, ништо, ич. Ay, görürsün başka, Cafer, görürsün yapaşan kilometraja. Е, километража. En kondurlar parça. Hem şimdi, edenden, gö, budalayı Cafer, görürsün başka, peşki, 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 hem gladno çerevalar ya. E, čak misali bir skakulec од големини. Hamori, görürsün başka o skakulec de? О, скакулец, веднушка бев гладет и еден скакулец тука одеше, данг, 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 немав јадено 40 и 62 сатој. Да. И тој чади тоганот. Аха. И скакулецот одеше шлак, шлак, и јас на скакулецот го заробив, го заробив на скакулецот и го фатив, лап, го изедов. Џафер, лапарди во, Џафер, лапарди во скакулец. Скакулец, е, лапарди, данг, енг скакулец, јапарсан директно жил да слаб насал паприкаш, ем јапарсан џан, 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 ен јапарсан, о, Џафер ле, вирусен проблем. Не кадар биле проблем, бу Џафер? Проблем вариди да гастритис. Гастритис. Гастритис, тој скакулецот ме гризаше во желудникот и се прадов натре како гастритис. Е, ѓилирсен башка скакулец јапарсан бир интензивно поке дан, ем ѓилирсен Џафер, ѓилирсен излезит од кондурине, ем веќито је бос. Бирусен башка прилика о животинско царство, да Џафер вар бир рецитација ем песничка о слатко животинско царство. Ај, ѓилирсен башка песничка. Песничка, ѓилирсен. Песничка. Јас многу ги сакам животните, пошто тука работам. Ајде. И понекогаш скакулецот му го давам на ними. Да читам? Читај, читај. Yaptı vursun джунгла санким, огромно де пустина, орел, змија, буба, шваба, олди глушец, партизан. Олсун гити бушав мајмун, паткалари комита, вареди де мамут лари, сурла гити до земја. Ачан гелди алигатор, јапарсен де паника, олсун шинди кожна чизма, костум лари навика. Драги гледачи, сега ќе гледате еден скеч што стварно секој граѓанин во нашиот град се соочува со една физиолошка потреба, се вика, а тие се јавните вецина, а да видиме што секој човек работи од нив и со што се соочува со кој граѓанин, бидејќи да го прашаме тој човек од што живее и кај работи и за кого. Сега ја уште од порано имам уште 10 години до пензија, пошто у животот имам работено свашта, дај бе, имам 10 работено години као дизајнер на шлицеви, дакото бев дресер на домачи животињи препарисани 11 години, онда бев претставник на куќни совет у иноземство два мандата од по 4 години, тоа се укупно 10 години, онда бев системски зимоувивљач и хонорарен самокритичар и после тоа најавно као шлак бев дегустатор у јавна куќа околу 11 години и сега имам сера комерц. Изволте. Лошик, изволте, динар, фала лепо. И сега работам, опс, и тоа, и сега работам како овдека баба сера комерц веќе извесно време, затоа што сум прв и тоа е најбитно, а не да секој ќе му текне, ќе стаи маса овде, сака овде, наплаќа, нуди услуги, е како, па не му иде бизнис. Е, не му иде бизнис, због тоа што овде ја идам на ниска цена, оваква цена, хигиена безпрекорна, то со јазик доваѓат, лижат и све оваква, па ја од Влае, од Џоче ќе ми дојде муштерија да се испомоча тука, вика, бабиле, изволте, без дато ти сум, Бојане, да? Батка, колку е за рокери као мене вака со моја хартија? Ај, пошто си старец, влези, заврши нуждата и дакото ќе се обрачунаме. Ај, биди љубезен. Добра столица да имаш. Оде музичар, стално вака се зебој, не му иде пошто свира и тоа. Мобет. Да? О, господин Симовски, да? Да? Малку? У четврток? У 8 по 5. Да. Соботски давлаки. Нема проблем, да. Па не може на туѓ, вие имате уште две нужди по желба, меѓутим не може туѓ муштерија на ваш чек, па то после не може на сметководството, да. Па нема да ми замери, фала. Довидување. То закажуват и све. Изволте. Can I take a piss, man? Over there. Oh, you speak English? Please take slowly. I want to take my dick out and No problem. All right. $2. $2, pay later. Thank you very much. То ми е стаен муштерија, од два-три пати годишно доваѓа од Њу Јорк, од Америка, само што ќе му сетам од право на бочење, куферите му се уште у Австрија, ја поради имав пракса и црци да пуштам, ето видите, меѓутим сега не, затоа што од женско одделење ми се бунева, наводно ми се шетале тука црни и ги газеле. Oh, have a thank you, have a nice to meet you. Nice to meet you, sir. Come again, send regards. Next time I'm in Skopje, I'll come here to take a pee, man. Send regards to president. Thank you very much. Тоа е муштерија овакво. Батка, дај малце хартија. Избриши со жиците, клошер ко штедиш, о покуша за компензација. Луѓе, со жиците, па ќе научиш тука и промет и све. Ето, поредно химна ми свира, муштерите тука не може да стојат и овакво. Ништо. Добар ден. За мало со може и голема ќе излезе. Ти си овој што ме врати вчера од шалтерот социјално? Социјално, јас. Извод од матично, не од 6 месеци. Не ме заебавај сега, дај да свршиме работа. Е, па дојди утре. Ама види, господине, јас ти објаснам. Нечу да слушам. Ама јас ќе ти свршам некоја. Нечу да те слушам. Нечу да те слушам. Боче тамо. Ето, видите, ја не сум злопамтило, меѓутим, нечу никој да ме прави бајбут. Порано каубојците кои јашеле по прериите, они биле многу хендикеписани, Џон Вејн исто, Вајат Ерп, Загортене и други онда кои јашеле тамо и иделе у пустињите, у град кој ќе влезат, по салуните барале да најдат бурек! Со месо, со јогурт и со сирење. Бурек! Тоа за разлика од нив па црвенка па еволутивно кој што се развивало, увек кога идела покрај баба и тамо у тоа корпичката носела покрај осталите забирници што са, носела сирење, ова, она, тестенини, али наравно мајка и увек и пакувала и по еден комад четврто, ова, оно, такозвани бурек! Со месо, со јогурт и со сирење. Бурек! Со спанач, тоа било исто познато е дека Попај го обожавал тоа и он управо заради тоа отворил една сендвичара, тој уствари бурекџиница било, меѓутим затоа што немал тазен јогурт, децата го избегавале, Олива го оставила, Баџо се чарила со друг и така настанал тој цртич, ово што го викаат бурек! Тој у војска е најбоља маренда што ќе ти ја дат, увек се тепат војничината, кој за четврт, кој за осмика, ова, меѓутим, малку да не се оддалечив од темата, што сакав да кажам ја уствари. Јас живеам на втори спрат, исто тамо на том бурекџилицата, еднаш ко легнав баш доле, ко се собрава деца, ги гледам галамат, искачам на прозор, деца бе, што сакате бе, ова, ајде бегај тоа, кој вика мене, чичо Миле, абе немој да јадеш многу. Бурек! Јади сибит. Абе, зошто деца сте така неваспитани, се ќе заебавам, викам, бе, знате ли вие како се прават глупи деца? Они викате, не знам. Е, ќе го прашате татко ти. И они земава камења, почнава да ме гаџат, јас се тргнав овака само и ко рече каменот дрк, у прозорот овој функционеров. Нечу да го именувам јас сега, тој од оние што не купи Тојота, закасни, затоа што беше да купи бурек! Со месо, со јогурт и со сирење. Бурек! Тоа е изврсна посластица. Меѓутим, ја не знам зошто Елвис Присли прави овака досадни песми што се без рефрен. Тоа најверојатно пошто у Америка они пецат на лепче, ние не пецеме на риви, а осим тоа нема турда за бурек со сирење. А сум чул и од други извори, а и од други имам чуено дека Елвис Присли бурек! Не поштуе многу, затоа што он вака поише е љубител на бели пецива, џевреци исто. Бурек! Тоа за него луксус било, затоа што бил пушач и увлекол дубоко, а може и плитко. Бурекот е ребек дело и вајарско е дело природа. И тоа. Тоа би било, да не должиме многу. Хвала. Вал шампон за сите видови коса. Алкалоид, Скопје. Мајстори, најави е работа. Фала, амин, од работа не куртулише, дај Господ. Слушај, кај ви се другите, треба да реклама за Удмар Инвест да снимиме. Нема други, ја и ова дете сме само. Мајсторе, ај се смениме малце, бе. Чекај, ти гледаш реклама, снимаме за Урбан Инвест. Бошо го гледаш видеа. Цело е направено, ја за сат, ја за два, али се мењаме со ова дете. Прво она работи, јас одмарам, после па ја одмарам, она работи. Ајде, си ја наредил ти. Али види, воа ти е кавдаречка направија, од Урбан Инвест. Воа нити се абе, нити мраз го јаде, нити па деривати го јаде. Па кој ќе става деривати, не зезај. Абе, не викај така на ваа дрешин, секов народ има. А воа, што имаме направено? Бензински пумпи, дворови, стоваришта, дворови у школи, тротоари, у цели улици прават човеци со воа. Лесно се мес, после можеш да го извадиш ако сакаш. Ето, драги гледачи, гледате што е наука. Здраво! Ова овде е комплетна Gold Star програма, то дај современа технологија, то се НАСА тражи. Здраво. За вас беше ова 72 сантиметра, три комада, три комада исто. Сакате, видеа ќе земете? Дај 2-3 кила нека има. Земи 3200 цело, да не го сечам. Батка, дечко, дај да го пуштиме првично, бе. Знаеш што и прави? Многу е добар. Бегај, бегај. Абе, после две сами, бе. Бегај, има муштерија. Слушај, да ти го завиткам или тука ќе го гледаш? Што знам, да прашаме, телефон имате? Како не? Па ние имаме Панасоник тука. Ова све црн, бел, ово е двојник, овој ти е 332 255, однак факсови исто имаме, телефакс, имаме само факс, пошто телето ни е у замрзивач. Ќе земеш? Е, па дај да видам, да прашам, има ли телефон, имате ли? Како не, абе? Еве ти визит карта. Драги гледачи, сега ќе видите кога и ние не гледаат и ги гледаме само големите фудбалски игралишта, тениски игралишта, ракометни и кошаркарски, мислам, што народот сака да гледа такви големи фудбалски и кошаркарски работи. А што со малиот спорт овдека ние се соочуваме? Погледнете го, мислам, овој кош. Тоа тие се младината наша што го играат. Кај сме ние со таа младина наша за малиот спорт? Почитувани гледачи, добро вечер. Се јавуваме од салата на Работнички во Скопје, каде што во секој момент треба да започне големото финале, големиот спектакл во кое за првенството државно на Македонија во џулбара табла ќе се сретнат предизвикувачот од Радовиш Тошо Малерот и двократниот македонски државен првак Миле Паника. Еве и самите можете да забележите, само уште неколку места има празни во салава, што е доказ за огромниот интерес што владее во државата и надвор од неа, а за тоа дека навистина има голем интерес, сведочат и присуствата на неколку црнци тука во салава. Меѓутоа, колку што можам да забележам оттука, натпреварувачите веќе се појавија во салата и ајде сега заедно да го проследиме овој мощ интересен натпревар. За полесно да го следите овој натпревар, да ви објаснам дека на левата страна од вашите екрани е Тошо Малерот, предизвикувачот од Радовиш, а на десната Миле Паника. Само уште еден податок кој веројатно ќе ви интересира. Победникот од овој натпревар добива 269 германски марки во денарска противвредност, додека тој што ќе загуби, нормално ќе треба да плати исто толку. Еве сега ги завземаа позициите, фрлаат за рука. Мислам дека Тошо Малерот прв ќе, сепак Миле Паника се готви да бие. Епиек. Пенџоек. Дусе. Многу убав почеток, почитувани гледачи. Тошо Малерот враќа со екбеш. Шешбеш. Зарчињата отидоа во аут. Додека се зарчињата во аут, неколку податоци за подготовките на овој натпревар. Миле Паника беше на подготовки во Молика, висински подготовки, 15 дена на Пелистер, додека Тошо Малерот последните 15 дена пред натпреварот ги искористи за подготовки во прочуениот камп на уште попознатиот светски табладжија Хасан Втори од Истанбул, Турција. Еве, зарчињата веќе се во рацете на Миле, се подготвува да ги уфрли во терен. Дубара, многу добар потек, многу добар потек. Миле познат по правењето капи, меѓутоа остава голо. Тоа е шанса за Тошо Малерот да го опаше на голо. Да, Бирики го опашува на голо. Одлично го опашува на голо. Многу интересен натпревар. Слушате и од реакциите на публиката, нели, почитувани гледачи. Каков потек! Шешоек му ја затвори најдобрата капија. Што ќе се случи сега? Никој не очекуваше ваква разврска. Никој. Шешоек му затвори уште една капија. Да, но има голо. На Миле му треба сега бирики. Ако добие, ако фрли бирики, се готви да бие. Шешоек. Ако добро можам да забележам оттука, почетокот на оваа партија многу потсетува на онаа чувена партија од 1903 година, кога за балкански првак се сретнаа Гоце Делчев и турскиот интернационален мајстор Сулейман Трети. Но, да продолжиме да се вратиме на натпреварот. Пенџоек, Екбеш, Дорџар. Дубара, прекрасна капија, уште едно опашување на голо, уште едно опашување на голо, вакво опашување на голо не сте виделе од прошлиот петок, почитувани гледачи, во Амазон таа плавата и тој. Да се вратиме на натпреварот. Сега на Миле му треба бир ики, се готви да бие, ги фрла зарчињата, да, бир ики, уште едно опашување на голо, затворени сите капии, исто е, Марс! Марс! Го имаме новиот државен првак во табла џулбара на Македонија, тоа е двократниот, а нормално сега веќе трикратен првак, тоа е Миле Паника од Скопје. Како што реков, паричниот фонд од 269 марки ќе му припадне нему, а воедно и златните зарчиња му доаѓаат во трајно власништво и не мора на никој да ги даде. Јас ви благодарам за вниманието. Еве, тие се поздравуваат. Малку и шега на крајот. Миле Паника, малку предизвикувачки гегови, меѓутоа и тоа е составен дел на овој спорт. Му честитаме на победникот, жал ни е за Тошо Малерот, тој е голем талент, а вас, почитувани гледачи, ви благодариме за вниманието. Бидете со нас и со програмите на А1 телевизија. Драги гледачи, сега ќе гледате еден скеч што стварно нашите келнери во нашето време што стварно ние сме во Европа, а со сѐ што се соочуваат они. Да видите сами, ќе погледнете на овој скеч. Затоа што стварно не е лесно да биде некој келнер, а некоја келнерка, затоа што тоа место секој не го плаќа како што треба. Два џуса, Кока-кола, виски. Отидов ја. Каде бе, батка? Имам нешто работа. Пиши. Кога стане реч за мене, батка, знаеш за каков клошар се работи, дека немам услови, дека работам кај другар ми у станче. А така, батка, вчера атерирам со авион у гајба, загорен и наоштрен, да и се изрипам као циганче на Цреша. Уште два џуса. Амбиент, батка, као у приказки. Шо ја ти расправам. Гасам светло, со лед. Гасам светло, пушчам танго и стартуем. И нормално, као секој угледен стручњак, почнем од горе. А мачево, батка, почео да преде, што би рекле, ме прима као свое дете. Видиш. Завршувам со уво, нос и грло, нормално, почнем со абдомен, спрајт и мастика. И додека залажам со пупак, паралелно ја раскомотуем и се спремам за финале као два вискија и пиво, као у најбољи дани. Нормално, во меѓувреме и јас се раскомотуем, подесувам нишански справи. Влагам у финале, батка, и таман да опалам туш. Слушај, абе, пиши, не ми бабури многу таво само. Ава да прајте. Понављам фази, да не сум утнал некоја. Батка, многу пушите. Немој. Али, батка, следи второ финале и втор туш. Е, сега, у таков момент, истреси ги пилери. У таков момент, батка, нормално сложувам фаца као тетреп пред сношеј, ми пука жила у бубрег. И таман да ја прашам рибата кој ти е мој, батка, следи трет туш и бомба. Риба ни две ни три ми вика: „Ќе ти давам, бе, вол. Запали ме прво.“ Петинг. Што направи, бе, батка? Мој човек, мој човек. Виски. Драги гледачи, сега ќе видите еден скеч, да видите што овдека све се чува со овие кокошки, што ги чуваат кокошките, а и свињите што ги чуваат во овој скеч, тоа едно со друго си доаѓа, затоа што никој и друг да критикуваме дека нешто работи, а другиот седи. Значи, тој нас не рани. Па затоа, видете ги кокошкиве, човекот што ги рани, а ние не го цениме. Ајде! Дома, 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 дома! Ајде, Мирна! Гица, Мирна! Воа се бишки или некои свињи ги викат, у ствари тоа се бели ландрас, месната раса. Порано одгледуваме други од тие лојавите, па идеа луѓе со вакво да си купат бишка, па ќе земе, ќе ја врзе за браникот, ќе ја истрча до градот, за да може малку да и се растреса месо, да остане само на месо лојот да и падне, а воа е само на месо. Ја многу берам гајле, вака, приврзан сум за нив, ептен што се вика. Многу се убави, гледај ги, воа па на мастака ќе го ставиш, јабък ќе му ставиш во уста, ептен. Али сака околу нив да си нон-стоп, гарамет сака. Некња, еден комшија ми вика: „Комш, толку си, викаше, соживеан со воа свињите, дури почнаа на тебе да личат.“ И може за тоа еден ден, некња кога ми дојде една инспекција да јебам, дојдоа и јас наведнат неш меѓу свињи тука надолу, не ме видоа брате и питуваат, не ме познаа веројатно, кој е газдата тука, му се исправи, јас сум, шо е работата? Ами контрола да видиме со шо ги раните свињите. Му вика, му давам помија за ручок, му давам навечер мороска. Е, не можело така, вика, неквалитетна храна, вика, после место смрдело, он не се гледа под мишки, окола локнон како смрде под мишки. Тука ај си викам, шо треба сега казна, вика, 2000-арки. Опа, бато! Ај, си викам, си плати таму. После два дена, ево ги, па идат. Со шо и рани свините, сега му викам, сега му давам. Ја ние му давам за ручка и навечер кајгана му правам јогурт, млекце, нешто полесна храна и на воќ се повише. Е, многу било тоа квалитетна храна, 25 на сто данок ме опнаа. Е, баго, 25 на сто данок. Му викам, море, ви шо работите, бе? Ништо, вика, толку, закон си е закон. Добро. Тречиот пат ми идат, ми питуе, Гица! Мирна! Ме питуе тречиот пат, со шо ги рани свините? Е, со шо ги ранам? Не ги ранам ништо, му давам по 50 денара, па кој шо сака, нека си купуе. Па ми опна казна. А, си викам јас, шо била работа. Вие че сакате едно бише да му заколам јас. И го фана едно малечкото да го ебам. Мам го напика у чошето да го ебам. Таман да фанам да го колам да го ебам, ми избега да го ебам. Ело, да те ебам, ми прса да го ебам. Живеј, му викам, твој късмет било. Иначе имам едно дете ангажирано тука, диф има завршено, невработен. Ми вежба свињите малку вака за да извишат малку, за да може да наимат малку на килажа. И ги вежба секој ден. Тоше! Ја ела ваму, извежби и троа свињите. Ајде, молим те, да регистрира камерата тоа, молим те. И ја вежбам по троа свињите. Еј ги ди! Оп! Ева! Оп! Ај, Тоше, доста е. Јас 2 сантима порасна вака. Види ги, бе, види ги, фани ги малку, молим те, со кадрото, фани ги малку. Знаеш што се убави? Ги гледаш как се групират две по две, три по три. Се договарат кој кај ќе оде за Нова година, на која маца ќе седе. Е, Гицо, мори, Гицо, мори, како ќе те личи на еден шведски стол, мори, Гицо, мори, Џоелка. Ма. Ма. Bum chiki chiki, bum chiki chiki, dve tri kikiriki, quando la tutto l'amore. Bum chiki chiki, bum chiki chiki, dve tri kikiriki, na baba ti frčilo to. My baby's dobidi. I have a very big dick. Every day I tell it water, I shake it in cold water. Every day I tell it water, I shake it in cold water. Shake, baby, shake, shake, oh my baby. Shake it all night long. Dick dong, dick dong. Shake, baby, shake. Shake, oh my baby. Shake it all night long. Dick dong, dick dong. Bum chiki chiki, bum chiki chiki, dve tri kikiriki, quando la tutto l'amore. Bum chiki chiki, bum chiki chiki, dve tri kikiriki, na baba ti frčilo to. Излегов да се прошетам. Dick dong. Идеја ја сретав. Со грбот тапи се свртев. И тивко и реков. Со грбот тапи се свртев. И тивко и реков. Shake, baby, shake. Shake, oh my baby. Shake it all night long. Dick dong, dick dong. Shake, baby, shake. Shake, oh my baby. Shake it all night long. Dick dong, dick dong. Dick dong, dick dong. Dick dong, dick dong. Guten Morgen. Sprechen Sie Deutsch, bitte? Meine Limousinen троа kaputt. Weißt du da kaputt? Ja, ja. Nix Problem. Бали, капутот обезидела, колата да преглед. Кафе, сок, Mineralwasser? Ja, ja. Ja, две кафиња, ein Moment bitte. Ja. Meine Limousine? Ja, ja, fantastisch. Natürlich. Das ist Klinik Schwarzwald. Du bist Udo Brickmann? Das ist Asiba und MG Klinik. Ich bin Paul Breitner. Auf Wiedersehen. Danke, auf Wiedersehen. Како ли бе, важи? Да, ало, да. Кај си, бе, батка, бе, да. Добар. Едвај ја избркав оваа моја, да ти кажам. Едвај да фатам некоја работа, ни станав да зачистам. Да, еве, сега сакам да го бањам малиов. Види, види, бе, кутаче, дзе, бало беби бакал ти, тука, са ќе те избања чичо тебе. Хај, ги, ги, ги. Шефе, кога ќе го избањаме, ни родена мајка нема да го препознае. Тоа е тоа. Сигурно. Бе, кута. Шо манијаци? Манијаци! Кај си читал? Влагаат по станови. Бањаат деца со бекутан. Ба. Ај побрзо. Чекај, Бари, па сега ко ќе те дапачка со... У, без злато, што се смешиш, бе? Ги, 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 ги. Готово. Ви што е бекадо, Боже, со суџе. Слушај, со ова колекцијата бекутан ло прај, бе, по станови. Шефе, дојде ми. Ајде, китко. И после ни родена мајка не може да ги препознае. Од кога ќе ги избања, да. Батка, бе, не, бе. Што ми е, бре? Ја, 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 ја. Види го. Покажи таму. Види го, Биг Бонг игра. Ја. Море. А? Ја. Ја, ја, ја. Море, што е дзивра, ја. А моја ова? А? И што? Ја. Види. Види. Ја, ја. Види, ова, море, колку пари му даваш за вакво џораба, а? Ја. Море, табанот го чешал, знаеш. Ама, ја, и ти си сашем еквидистанца од оваа политика. Откако се облеков кондурата, сите на еквивалентна дистанца за мене. Ја, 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 ги, ја. Е, што? Ме чеше џоработ, ме чеше. Драги гледачи, сега ќе видите што нашите борци кои се бореле во НОБ за нашата слобода, на ова слободно време кое што живееме, без никакви проблеми, во еден мир, во еден дух, човече што се вика. Па затоа за тие борци нешто да види народот. Се ќе ви кажеме покасно, мислам, тоа се вика. Добро вечер, драги гледачи, ние денеска имаме част да се наваѓаме у овој прекрасен дом на нашите првоборци и народни херои Тошо и Цацко. Тоа се носители на партизански споменици. Ево, господин Тошо е носилац на златен орден со сребрен венец, он е за златен орден со златни венец и ордевер со ловоров венец. Па, господин Тошо, како е тоа да сте носител на венец? Добро е, ама мене ми е боле кога го носам крстот. Даваат чорапи. Не те разбра он. Добро, не е битно. Од каде ве нападнава? Види, ја и Тошо беме на едно ритче, тука долу има долче, меѓу нив има река. И он дојде, отиде извидница долу, да види, а јас кога се подадов вака да признам, што ќе видам таму? Тоа Французи, тоа Ѓерманци, тоа Јапанци, па друга чета Французи, тука и они застанале. Тоа Енглези, Кинези. Му кажа за Французите. Е, па тоа му расправам не сега, еве, за Французите му расправам. Зборот ми беше, тоа ама кано војска до војска. Му викам, Тошо, што ќе правиме? Ќе одам ја, вик, пак у извидница. Оде долу и се враќа и ми вика, слушај, Цаце, да ти кажам, едно шаторче си наместиле две Швеđанки и двојца Ѓерманци долу. Ропат, што да ти расправам. Одма дони ми две Бугарки. Сами. И си викам сега, што правиме? Дали ги нападнавте? Што ќе нападнеме, динар пари немам у џепот. Му викам на Тошо одма, ајде, ќе одиме горе, по куќите, у селото ќе се качиме горе, се скриеме негде. А, тоа е, значи, таа чувена операција Француски клјуч. Да. Па јас за тоа имам чиста петица. Бога ми. Отидове у селото, од куќа у куќа. Питуиме, француски клјуч дали имате, демек џаб же колото нешто ни се расипало тоа време, коли уопште немаше. Ка мамка така да влеземе, не прибра у една куќа една млада домаќинка, многу убаво не пречека. Е, вака, као воа бичто сега што го гледаш тука, така едно јагненце послано, абе, милина да го јадиш, тоа прсти да си ги излизиш. Кажи му за Французите. Тоа му расправам сега. Он е, малку е глув и не му се виде, ама се разбира. Да, да, гледам. И ќе го спремаме за тоа, ако се избистра уште малку претседател, ќе го туриме у наредниот мандат на Сојузот на борците. Зборот ми беше од куќа на куќа и не прибраа у една куќа таму и е вака као воа бичто сега што е тоа распослано, едно јагненце ни испекоа, како заропаме тоа јагненцето до коска го соголиме цело. И едно време нешто прае тапара тупара, тапара тупара и таа домаќинката туку влезе и ни вика: „Бегајте, ѓерманците идат“, вик, „влеват по подрумите, песок нурат.“ А како се викаше селото? Кисела вода. Он е, не му замера, преокупиран со оваа настинци сега што беа. Но зборот ми беше од тука, ки не саме у друга куќа, у подрумот влегоме, таму па една пош помлада домаќинка, многу убава беше. Ни направи две коковчиња, така садалка му направи, одвори шпорите, ги стави, ги запече и тоги таа вечер испадна таа позната анегдота од Тошо за ваквото, за ѓерманците, кога доједуеше коската од ваквото од кокошто и вика: „Цацко, а гледаш оваа коската? Ја, ба, на ѓерманците.“ За Французите му кажа. Му кажи. Кажав, де, како не, ќе му кажам уште еднаш ако треба. А интересантно би било, Ако може за нашите гледачи да кажете како станавте борци и дали со некого соработувавте или сами ги совладавте? Како станаме? Ами, такво беше времето, важно беше да се излезе од дома. Имаше соработка, имаше, момче. Имаше двајца комунисти од Белград, Тихи и Прле. Не, тоги комунисти ги викаа сега, демократи ги викат, порано ги викале инаку, ме разбирате? Па не е важно се. Комунисти беа, Прле и Тихи. Имаше акција, требаше, они не чекаа у кола, требаше да ослободиме заробени дивизи. Слушај, он му се испомешаа брзините, тоа е за акцијата за Девојачки мост што ја имаме ние. Тошо, ти качи се на мостов, а ја ќе ти чувам стража. А вие, гледам, имате и конкурс. Па да, нели му кажа ти? Имаме конкурс сега за нови членови прием. Сојузот сакаме да примиме. Имаме тука распишано до 35 години старост да бидат, да имат обавезно партизанска споменица, словаров венец, воа, но, и Патронен празник имаше. Патронен празник. Има едно школо тука, неговото име го носи, неќе многу се разжалости, многу чест му направија, не викнаа и мене и него на патронниот празник, децата спремиле, ќе ти пуштам после на видео е снимано, една песничка спремиле за него, многу убаво испеа. Тошо малер, ти ќе бидеш, Тошо, ти ќе бидеш цвет и ќе бидеш израз виден на се братско во овој свет. Многу чест му направија и дури душата така му се разжалости. Момчево на паца да не е. Не, не е на паца. Воа новинар е, новинар. Продава весници. Продава весници. Многу сме благодарни на државата и на раководството, нели, што не сапати, не слушат, го почитуваат нашето мислење и ние, знаеш, имаме поинаков видик, ние поинаку гледаме на работите. Кај нас од горе, од Водно, многу убаво се гледа се. А што сакаше он да каже за Французите? Французи уопште немаше таму. Само не му кажувајме, оти почто отече со Французите. Ете, драги гледачи, тоа беше нашиот разговор. Иначе, за ваша информација, овде на Водно нема магла и све е јасно како ден. Добра бишка.